Многу фирми ќе затворат и ќе поделат откази ако државата итно не најде решение за високите сметки за струја кои ги добиваат. Трошоците за електрична енергија во моментов се најголем проблем за стопанството. Бизнисот иако пред околу еден месец испорача барања до владата кои очекуваат минимално да им помогнат, од властите се уште нема одговор дали и кога ќе бидат исполнети. И додека чекаат било каква помош, веќе над 5000 фирми одлучиле да стават клуч на врата. Од стопанската комора алармираат, ако веднаш не се превземе нешто, бројката ќе продолжи да расте. Сметката за струја за една компанија членка на комората. Иако во јули годинава компанијата потрошила нешто помалку струја од јули минатата година, сметката за струја годинава е скоро 6 пати поголема во однос на ланскиот јули. Фактот дека ние повторно зборуваме за истите предлози од предизвесно време укажува на тоа дека тие работи не се направени. Наше е да сигнализираме повторно, имајќи ги предвид сите информации кои што доаѓаат од бизнис секторот, дека треба да се реагира, предлозите од Стопанската комора се јавно објавени, доставени, издискутирани, очекуваме соодветна реакција од владините представници. Барати олеснување на процедурите за инвестирање во фотоволтаици. Постои огромен интерес и кај бизнис секторот да вложи во таа работа. Сега треба сите административни, условно речено, пречки да се тргнат, сето тоа да се поедностави, да им се овозможи на компаниите, бидејќи тогаш и нивната зависност од цената на струјата ќе биде намалена. Тие самите ќе произведуваат струја од фотоволтаици. Пред околу еден месец бизнисот на состанок со владините представници побара на времена итна набавка на јаглен и мазут за ТЕЦ Неготино. ТЕЦ да работи цела година во случај да се прекине извозот на струја, да се спречат злоупотреби од стопански субјекти кои се префрлаат на универзалниот снабдувач. Иако владините представници тогаш потенцираа дека барањата од бизнисот се прифатени, од тогаш нема одговор зошто досега ништо не е исполнето. Сметаат и дека владините мерки за штедење не се доволни и нема многу да помогнат. Во следните денови се очекува владата да прогласи нова кризна состојба на пазарот со струја. Во меѓувреме, цената на берзите достигна и над 500 евра.